Јубилеј прославува Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“ во Делчево, 55 години од своето постоење. Тридневни активности организираат учениците и наставниците во манифестацијата „Денови посветени на својот патрон Методи Митевски Брицо“. Одбележувањето започна со ликовен хепенинг во дворот на училиштето. Организиравме разни активности, како што и денес ликовниот хепенинг. Многу талентирани ученици се ангажираа за тоа, секако со помош на професорот. На овој хепенинг учениците имаат слободни активности по желба. Цртежите ќе бидат изложени во просториите на училиштето. Во спортските натпревари покрај учениците се вклучуваат и родителите. Ќе се играат ракомет утакмици, ќе се играат натпревари во фудбал, а имаме една активност во која што се вклучуваат и родителите, и професорите, и децата, која што на некој начин е активност поврзана со борба против пороците, да им покажеме на младите како треба да, со спорт да ги поттикнеме да се борат против пороците. И наредните два дена училиштето ќе ги посвети на чествување на својот патрон. Имаме литературно-музичка приредба, во која што учество ќе земат наши ученици, ученици од училиштето од Гостивар. Тоа е училиште со кое што ние имаме потпишано партнерство. Очекуваме и гости од Република Бугарија. Тоа се гости со кои што имаме соработка од Седмото средно општинско училиште „Кузман Шапкарев“ и завршуваме со еден така посвечен коктел за сите наши гости поканети. Оваа година училиштето реализираше неколку крупни проекти, меѓу кои доградба на шест нови училници и воведување на едносменско работење.